Што се однесува за прашањето за зони на смирен сообраќај и пешачка зона, овие два проекти се дел од планот за одржлива урбана мобилност. За истите беше распишана постапка за изготвување и е завршена и се предадени на општината во крајот на месец декември 2022 година. Да, секако се планира дека ќе се реализираат, меѓутоа зоните на смирен сообраќај, бидејќи развојната програма беше веќе изготвена кога проектите беа донесени, истите би влегле во разработка во програмата развојна на општината со ребаланс на буџетот, меѓутоа ние не застануваме тука, бидејќи самите проекти представуваат добра основа за аплицирање на странски фондови, ИПА фондови и други меѓународни донатори кои особено поддржуваат проекти од урбана мобилност, истите се веќе и аплицирани таму. Што се однесува до зоната на смирен сообраќај, проектот се однесува во 3 фази во ведување на пешачка зона. Односно, првата фаза треба да е пешачка зона со спојување на двата плоштади, така да во оваа фаза изготовка на проектот за реконструкција на новиот плоштад или плоштадот кај Пионерскиот дом, па самиот проект од пешачка зона ќе му биде даден на изготвувачот да биде инкорпориран, така да со реконструкција на самиот градски плоштад би се реализирала и првата фаза од проектот за пешачка зона во Куманово. Понатаму останува да се предвидат средства и да се реализира втората и третата фаза.